Sramota je luge! Kako vikaše ovoj bivši od ministar za nadvorešni što go prodade ime to na Grcite. Tako vikaše, sramota je luge, sramota. Hedonizmot, kako jedan vid, uživanje vo se i se što bez nikakva mirka. Uživanje i promocija na najdolnite čovjekovi instinkti, nagoni. Za zabava, provod, seks, uživanje, iskoristuvanje. Drug da ti plati, drug da te odnese. Фактички проституција. И тие мајки, кои што нормално никојаш не го развили ова критичко размислување, затоа што се турба фолкерки у душа. И до тамо допираат, до тамо дофрлаат, што би рекле ние. Може и сега нема да може да ме сватат што зборувам ја. Нели? Но, ако малце пубао го отворат едното око, ќе се видат себе си пресликани во своите потомци. Дали синови или керки. Не е битно, не кем да звучам мизогино или сексистички или овие, како и тоа да го наречат, будалеве што се занимаваат со тие идеологии. Така што, поентата ми е, значи, никојаш не сум бил морализатор, значи, јас сум не сум ни ангел да се разбереме, сум поменал животот, многу ствари сум видел. Занимајте ова, што се пати ватера, мислите дека тука ми е цртката, ја одма тука, еј, чекај. А ја да пуштам ветре, што мислите вие, Сашо Тасевски не пушта ветре? А? Мислите Сашо Тасевски е некој, ова, интелектуалец, академик, голем. И тие пуштаат ветре. Како шо вие, шо ги гледате со пола кило силикон комат, исто пуштаат ветре. Немојте да мислите дека не пуштаат ветре тие. Дека се совршени. Сакав да кажам, мора да поведеме сметка, значи не сум морализатор, но медиумите, сега самата држава, обштеството, да, веројатно, која стареш малце поддесничарски ги гледаш работите, што е нормално, тоа и Черчил го кажал. Искрено во моментот, во последниве години ми се гади од секоја левичарска идеологија, затоа што од тамо почнаа сите зајбанци во Европска Унија, ова што го гледаме сите невредности, под кои што исто така влијање се ноѓаме, да се разбереме и тие вредности, т.е. невредности од тамо, имаат исто така социјална психолошка цел. Сите овие нели джендерни идеологии, мендер идеологии, хомосексуалци, промоција, пропаганди, серии што ги гледате на овие канали на кабловска телевизија, кај што мора да има таа идеологија да се промовира хомосексуална, да има такви ликови што се тоа, па обично се тие најшармантните во филмот, во сериите, за да го засакате, за да сватите дека тоа. Значи, се е тоа пропаганда, оке, го разбираме. Но ова сакав да кажам. Значи, турбо фолкот е, го има и тамо, низ оваа форма. Што сега ви ја кажувам, у Србија низ една форма, но и тамо е тоа исто така, овај, имаат кич и шун кој што полека го, и турбо фолк кој што исто така полека го, како да кажам, го магепсува просторот и амбиентот во Европската Унија, и тоа го гледате сите, сите тие нивни идеологии и тамо и политички коректности, све го труят народот.
Jedan ден тоа ќе дојде до пукање. Слична работа е, само формите се различни, интензитетите на тоа. Сакав да кажам, државава сега, особено медиумите, мора да се заштитат од овие извонредно лоши влијанија, од овие радиоактивни зрачења, поготово на овој феномен наречен турбофолк. Затоа што го симнува духовното ниво на луѓето, им дава погрешна насока на особено на младите, ги обликува на погрешен начин, ги прави идиоти, бројлери, кои што утре нема да имаат една критичка мисла во глава, кои што нема да имаат мисла за било што, освен мисла како да се ова, како да се направат на нивниот газе да му е поубаво, како да го билдаат својот егоизам, како да станат сурови, безчувствителни, десензибилизирани. Затоа што кога живееш така, кока, секс, жени, ботокси, филери, дилери, проституција, ускриена форма, нели? Шо е резултатот од сето тоа? Ако не една тотална десензибилизација на еден млад човек или на група нив кои што се дружат заедно. Седат исту кафич, мајки. Вика, шо сака, вика, син ми нека одбере у животот, ако сака и машки партнер, нека одбере само да е среќен, негов избор. Знаеш дека, ете конкретно таа што го кажа тоа, дека осеќам дека нема некое фино мислење за мене, ме доживуе дека сум некој будала, неандерталец, неизим проблем. Сакав да се свртам да ја кажам, знае само што е проблемот, тоа што го кажа, што тоа нема да биде негов избор. Неговиот избор веќе одамна во глава му го турил друг. Пропагандата под која што расте, затоа што спомна дека па окей, во негово друштво има многу такви, овакви, спомна бисексуалци, спомна... Така да она е помирена дека, па добро, тоа е негов избор. Гледа, значи не може толку да види дека не е тоа негов избор. Како што и на тие со кои што се дружи не бил нивни избор. Тие се извајани да бидат такви од оваа култура на турбо фолк. Па имаше еден тип од Србија кој што правеше спотови на времето, многу беше познати тука, го вика, кој што почна да промовира таа хомосексуална култура во неговите спотови, голи мужи до пола на билдани, вака играат нешто секси. Чекај. Дувни ветре развигорче. Ниш на гранче на дизворче. Да, тоа никогаш не е нивни избор. Ние вие само мислите дека е тоа нивни избор. Тоа е пропагандата под која што се наоѓате со години. Затоа државата конечно мора да поведе сметка да се ограничат овие погубни влијанија, особено врз младите луѓе, да се застане на патот на овие невредности, да се промовира нешто друго. Не велам дека тоа секогаш мора да биде традиционални вредности, да не звучам нели пуритански, но да се промовираат вредности, тие млади да имаат шанса да чујат, да видат, да прочитаат, да слушнат нешто друго. Дали ме разбирате? Тоа нешто друго никогаш нема да стане мејнстрим, да се разбереме. Но, да се направи се
да им се понуди на тацна, на тезга и нешто друго што може да чујат. И моите деца слушаат таква джубре музика, соедно баш се ја правев муавет. Зашто викам го слушаш тоа джубре, шо ќе научиш? 30 такви песни да слушнам од тие мајмуни, 30 песни сега да ми пуштиш, еден стих нема да запамтам. Шо памтам добро, сум памтал цели кобасици, текстој, монодрами од саати 30. Еден стих нема да запамтам. Делуваш, кажуваш, но тоа е озрачувањето, тоа е контекстот, тоа е амбиентот. Обштеството со години правеше таков амбиент наназад. Зато и за оваа работа ја надеж во една десно ориентирана демохристијанска власт дека може овие работи да ги постави на нормални основи. Барем да ги ограничи на некој степен. Не може никоја што да го исече као ой, Гордиев јазол да рече пошто не, тоа со години таа пропаганда се всадувала во главите тие невредности на младите. Треба години, може би децени, 3-4 да поминат за тоа да се исчисти, ако ме разбират. Тоа е што се однесува до на оваа тема, се надевам дека фино се разбравме и посакувам убаво утро. До гледање.